The members of the European Parliament, who is in favor? Who is against? Abstentions? Members of Sobranje, who is in favor? Who is against? Abstentions? And I can congratulate you all and declare that the joint recommendations have been adopted. Thank you. Пратеници на ВМРО-ДПМНЕ гласаа европски документ кој што наложува дека уставните измени мора да се направат. Па нели немаше, бе? Ја не знам. Нели Љупче Пренџов идеше и Иванка таму нотарски изјави запишуваа, нема ние да гласаме за Бугари устав. Зошто лажете? Зошто лани не ги изгласавте Бугарите уставот и до сега ќе бевме со преговорите, отворени поглавија и ќе беше државата средена, немаше да бидеме пред банкрот. Зошто се доведуваме до ситуација у која што сме сега? Вашите после. Е, оп, тука, пауза. Оп. Љупче. И како избега со рачињата. ВМРО, СДС, ДУИ гласаат за промена на уставот. Што е проблем? Што е проблемот? И Иванка Василевска Тодовска, као претседател. Има ли проблем? Нема проблем. Гледате дека ве лажат. Едногласно се е усвоен заклучокот дека треба да се направат уставни измени. Ја не знам со кој образ сега тука у Македонија ќе дојдат и ќе продаваат нешто. Мислам. Мечка ми осум пратеници чиви беа 2018 на ВМРО. Тие се сега сите по овакво. Кои се по кабинети на министри, кои се по управни одбори, кои се сите. Само Нола не е, пошто Нола многу пишуваше на Фейсбук. Другите сите се негде бутнати.